Шимон Величковски, председателот на Либералната партија, го отвараме прашањето дали на Македонија е потребен нов сојуз за Македонија, односно одредена кровна конструкција која би ги обединила сите опозициски партии и дали во Македонија има амбиент да се случи одреден феномен од типот на Церар во Словенија, одредена личност која општествено активна изминатите 5 или 10 години, меѓутоа не е политички ангажирана, да дојде на чело на политичките процеси кои ќе го сменат од власт Никола Груевски. Може ли сегашна политичка ситуација да се одржи во наредните 12 месеци, опозиција надвор од парламент, опозицијските пратеници, кои се, не се лажеме, потрошени, седат дома 8 месеци, а взимат плата фул, и власта кај што опозицијата е надвор од парламентот, може ли сегашната политичка ситуација од наредните 12 месеци да остане неизменета? Не, тоа е невозможно и за тоа се свесни и во власта, и во опозицијата, парламентарната опозиција. Значи има две можности. Едната можност е да дојде еврокомесарот за проширување и да помогне да се расчисти сегашната политичка ситуација, опозицијските пратеници се вратат во парламентот или да има нови парламентарни избори, или по примерот со професорите Никола Груевски да оди на седница на извршен одбор на СДСМ и таму да се договорат. Па прашање е дали Груевски има потреба да оди на седница на извршниот одбор или ќе ги дознав работите преку социјални мрежи, медиуми и слично. Гледаме дека тие внатрешни односи, да речеме во СДСМ, сигурно се одразуваат и веќе е видливо и низ изминатиот период, особено изминатите 3-4 месеци, дека нивните разлики внатре лесно излегуваат на површина, па многу често и преку опозициски настроени медиуми. Но од друга страна, Груевски е свесен за неприродноста на таа ситуација и свесен е дека тој ја создаде неприродноста на ситуацијата, бидејќи тој што ги води изборите, тој што ги контролира низ администрацијата и слично, носи мнозинската одговорност. Во оваа состојба одговорност имаат двете страни, и власта и опозицијата. Но мнозинска одговорност има мнозинството, визави својата застапеност во собранијата. Во секој случај и опозицијата, тоа е видено низ неколку наврати, ќе биде принудена да ја практикува својата одговорност и токму од тие причини кога излегувавме со нашата платформа за надминување на состојбата, зборувавме за потребата од концентрациона влада. Господине Величковски, ситуацијата е таква како што е, Груевски лесно може да распиши предвремени парламентарни избори. Ако распиши предвремени парламентарни избори, кој очигледно ќе ги добие, тој не решава два проблеми. Односно создава два нови проблеми. Прво, не го решава проблемот на општественото незадоволство кое му се јавува во јавноста, а кое не е артикулирано и контролирано до опозицијата, туку разни студентски протести, може да се неуспешни. Но и во Србија, и во Хрватска, па дури и во Бугарија, имаме неколку циклуси на неуспешни протести, студентски, социјални или било какви, пред да се случат оние успешни што се вели. И тој процес не зависи од опозицијата и не зависи од Никола Груевски. Второ, ако напре предвремени избори се губи најголемата инвестиција, а тоа е лидерот на СДСМ. Груевски ќе биде рационален дали да ја потроши. Мислам дека двете страни во еден момент имаат потреба да ја одржат собствената партиска тензија низ такви избори. Да не заборавиме енергијата што ја имаат студентските протести, енергијата што се јавува неконтролирано од опозицијата, од оваа опозиција што во моментот нели ја има таа позиција на политичката сцена. Тие се протести кои што одразуваат нова енергија и таа не е зависна од енергијата на СДСМ или од енергијата на било која постоечка опозицијска партија. Колку да сакаше СДСМ се налепи на студентските протести, ако рационално гледаме, може би да пропаднат тие студентски протести, ке се јават некои нови протести, социјални или студентски. Но колку и да сакаш опозицијата да се налепи на тие протести, опозицијата ќе биде прва жртва на тие протести. Бидејќи луѓето кречат, чекайте, па значи овој Груевски не е непобедив. Значи ако добро се организират, постои општествено незадоволство од работата на Никола Груевски. Зашто 9 години човекот е на власт, причините треба да ги побараме во изминати 9 години во неспособната опозиција. За жал, опозицијата не го врши притисокот како Груевски да биде соочен со фактите и со тоа да кажеме да биде соголен. Величковски, па они се фасцинирани од модулот на Груевски. И тука е клучниот проблем, знаете, дури Груевски, знаејќи го тоа, може апсолутно да им фрли корка од банана на која тие ќе се лизнат. Едно од вариантите околу тие преговори за разрешавање на политичката криза, кај што опозицијата нели бараше Советот за радиодифузија или Агенцијата за електронски медиуми, а подоцна беше пласирана информација дека Груевски би бил спремен собранискиот канал да им го стави на располагање на македонската опозиција. Па дури, ако се сеќавате пред еден месец на една панел дебата, председателот на
Сдруженијето на новинери на Македонија, Насер Салман, излези и рече дека е прашање на техника како тоа ќе биде разрешено. Што мислите? Па тој со Баранески канал, кој би станал опозицијски канал, ќе се случат две работи. Прво, има Сорос тамо да фарла пари за техника, опрема и така натаму. И второ, тој канал ќе биде користен за жигосување на противниците на сегашното руководство на македонската опозиција. Тош Груевски рече, еве како ќе функционира те луѓе кои дојат на власт. Тоа Груевски лесно би му го дозволил на Заев. Заев да се расчисто и пресметува со своите противници во редовите на опозиција, токму преку медиумите, а Груевски се расчистува со опозицијата и обшествената јавност, исто преку своите медиуми. И волкот сит, и овците на број. Ајде да го дополниме ова. Од моментот на на театарската журка на прославата што си ја правеа од СДСМ каде што се истопори раководството на оној стариот театар, стариот нов театар. Легитимиране проектот Скопје 2014. После на боемштината што се правеше 400 милиона евра за 50 метри. Имаме проблем на ликот на опозицијата. И јасно е дека денеска тој лик на опозицијата само ќе може да трча по лижавчињата, така да кажеме, што Груевски ќе се обидува да ги фрла низ своите медиумски спотери. За жал, постои некоја фасцинација од техниката на управување на Груевски и всушност тоа е оно што опозицијата ја прави неавтентична. Автентичноста на опозицијата, и таа не е прашање на автентичност на либералната партија, на социјалдемократскиот сојуз и слично, тоа треба да биде автентичност на менталната мисла. Доколку во Словенија можеше да се случи Миро Церар со она негова така наречена интелектуална центристичка определба. Сигурно е дека тоа и во Македонија може да се случи. Потребни се луѓе кои што треба да излезат и да кажат, јас сум подготвен, стекнати од углед да го употребам во една цел, тоа е да биде подобро на ваков, ваков и ваков начин, што не смее да се случи, ова не смее да се повтори во Македонија и при тоа да се каже, нема да бидам популист, и нема да одам, не знам, ако се слика Груевски во црква, нема и јас да одам да се сликам во црква и така натаму, затоа што верувам дека црквата е одвоена од политиката и слично. Мислите дека се создадени такви услови за една можна политичка нова разврска во Република Македонија? Тие се создаваат и тоа е тоа што ги плаши двете големи партии. Енергијата на студентите и менталната матрица, па ако сакате и речникот, вордингот на студентите, покажува дека Груевски нема одговор на нив. Најлесно може да се справи со, не знам, СДСМ или не знам некоја друга партија. Истото гледате го и во албанскиот кампус. Во оној момент кога се осеќаат загрозени двете големи партии, една на друга ќе си даде кислород во моментот кога ќе почувствуваат дека не може да мрднат. Политичката ситуација, само тој што не сака да ја види, нема е видлива и нема е јасна. Ние се изнаслушавме дека ќе крахира Груевски, дека финансиски, дека ќе бара како да се повлече од власт и така натаму и така натаму. Ништо од тоа нема се случи. Може ќе случат предвремени избори. Груевски е спремен на предвремени избори. Прашање колку ќе сакате тие предвремени избори Зоран Заев. Ако гледаме што се случува во опозицијата, оно крило кое не го сака Зоран Заев, тоа крило навива пратениците да не се вратат во парламентот. Значи тоа крило апсолутно го охрабрува Зоран Заев во една таква стратегија да не ги враќа пратениците во парламентот, бидејќи тоа би значело реално предвремени избори во рамки на Република Македонија. Од моментот кога ја најави, се извинувам за што ве прекинувам, од моментот кога ја најави бомбата, Заев имаше две можности. Тој ја избра оваа можност да не се враќаат пратениците до моментот додека бомбата не биде објавена, а очигледно дека тој сега премногу е тој процес е премногу пролонгиран и веќе ја затапи, ако така сакаме да кажеме, јавноста. Сега ќе и да извади и кога и да ја извади. Таа бомба може да предизвика многу помал ефект. Сигурно е дека има нешто, но сигурно е дека има милион други работи кои што веќе се пласирани из медиумите. Не ви да земе таа бомба, знаете. Во рамки на СДСМ, значи и Владо Бучковски, а и Зоран Заев, ми се чини дека влага во филмот дека треба да го поразат Бранко Црвенковски со контрола, условно речено, тие удбашки елементи, кои секојаш гравитират околу разни големи политички партии. Гравитирате околу ВМРО, ДПМН, гравитирате околу СДСМ. И тие постојано може да ви, ајде, доставуваат разни информации, тајни, вакви, онакви, преку која вие ке може или преку која информација ке може да ја рушите владата, која во тој момент на власт. Значи, Владо Бучковски крахираше на таа определба, на удбашки план да го порази Црвенковски, Груевски исто така, односно Заев исто така влезе во филмот да го порази Бранко Црвенковски на тој модел. Ги враќа поранешните директори на ДБК, на Агенција за разузнавање и така натаму, што по мене е апсолутно салто мортале политичко.
Па, мислам дека не постои полош начин од копирање на она ножот во грбот на ВМРО, ДПМН и во 2003-2004 за и повторување на таква ситуација во СДСН. Значи, прво да се разбереме, јас не сум некој од оние кои што веруваат дека, не знам, пјучки се ставило на Бихачка гори и слично. Нема врска. Но прашање е дали таа партија и дали сите опозицијски партии ќе бидат нешто повеќе од зграда. Бидејќи зградата е простор во кој се работи и треба да се собираат луѓе. Таа не е престиж сама за себе. Прва работа. Второ, вие знаете дека јас со Црвенковски имав разлики по одредени прашања, како што беше да речеме прашањето на бојкотот. Но ајде да го извадиме следното, следните факти да ги извадиме на површина. Вечерта на 23 према 24 денешни високи функционери на СДСМ поднесува оставки на своите должности внатре во собраниското фоаје. Ако гледаме така, ќе го кажувам како нешто што е веќе познато, но подсетувам на тоа. Ако гледаме така, ако е факт дека многумина беа растрчани да обезбедат печати и многумина мислеа дека ќе го добијат печатот од либералната партија. Видовте на крајот дека печатот од либерална партија не добија. Но денеска не, за разлика од другите тие си. Има бланко за секој случај тука да. Бланко, таква бланко политика не постои. Но за жал се покаже дека политиката што била зацртана, тогаш била напуштена практично од луѓе кои што можеби и денеска водат битка за тоа како да го осигураат својот партиски престиж или внатрепартиска позиција. Додека опозицијата, додека СДСМ се занимава со себе, а не се занимава со Груевски, додека либералната партија или било која партија би се занимавала со себе, а не со Груевски, Груевски ќе биде комоден, спокоен во своето владење, ќе си ги начекува професорите вака на една страна. Господине Величковски, така тоа што треба се разбери, СДСМ не е брендот кој ќе опорази Никола Груевски. Тоа се обидам година или две да им го објаснам на гледачите и на луѓето. Знам дека тоа им предизвикува одреден револт, може би одредена негативна енергија. Но сада само ќе биде само составен дел на една широка обшествена организација која ќе може да го порази Никола Груевски. И тоа ќе биде успешно доколку сада само не се обиде да ја поклопи енергијата на обшественото движење, туку прифати. СДСМ, либерална партија и другите партии, доколку прифатат дека тоа не е нивен изворен проект, туку треба да се стават на располагање во исцртување на новата политика, во искористување на таа енергија за една обштествена, а не за партиска цел. И уште нешто, знаете, пред години и полдена, значи 2013 година, Андреј Жирновски изјавуваше дека тој човекот кој го поразил ВМРО, го поразил Тодорович, го поразил Груевски, го поразил Сашо Мјалков. По години и пол дена, тој е поразен во неговата партија и нема да биде лидер на таа партија. Значи, тој е едниот играч кој е потрошен во овие години и пол дена. Вториот играч кој ќе треба да биде потрошен е Стео Пендаровски. Кој разбира политика, разбира. Кој не разбира, ќе свати тоа по пола година или по една година. Кој ќе биде потрошен Стео Пендаровски, дали од Заев, дали со подршка на одредени структури Заев ќе биде стимулиран тоа да го прави или ќе биде направен еден друг начин. Со доаѓање на Стео Пендаровски брз пораз на избори на чело на СДСМ, бидејќи чело СДСМ, челното место, значи 30.000 евра месечно, јаделе, не јаделе да се плакат за режимски трошови, струја, вода и така натаму, што Стео Пендаровски не може да го прави. Значи Стео Пендаровски и Андреј Жирновски ќе бидат курбан и тогаш ќе може да се оди на една крупна политичка структура од типот Сојуз за Македонија, што беше 94-та година, која би ги вградила во себе сите партии, вклучително и СДСМ. Во една колумна во ноември минатата година пишав дека Сојуз за Македонија беше концепт, а денешната опозицијска камарила, така како сакаме да кажеме, е услуга за власт. Кое сојузништво е посилно? На Црвенковски со Груевски или на Заев? Со Груевски, бидејќи очигледно е сега дека Заев како лидер на СДСМ одговараш и на Груевски и на Бранко Црвенковски. Па јас би одел во една инверзна логика. Дали некој воопшто сака или смее да сака да прави сојузништво со Груевски? Сите. Ако вие гледате, сите прават. Па добро. Учителни и професорите кои сака на тој начин да ги пуштат низ вода студентите. И па затоа и алтернативата најавена низ студентите и алтернативата на политички партии како она која што ја застапувам јас, станува се погласна. Ме тоа што ја прашам своја неголичкост. Ние забораваме дека Зоран Џинџиќ требаше да биде премиер во влада на Слободан Милошевиќ. Политичките структури се многу полесно податливи за такви договарање ги шефти, него ние што предпоставуваме, поише треба да знаете. Но Џинџиќ стана премиер кога реши да биде премиер врз основа на политика, а не како октруиран премиер. Македонија нема веќе да има октруиран премиер, ниту ќе има октруирани политички раководства во политичките партии.
процесот на декомпонирање на старата политика е сигурен процес во 2015 година и тоа можеме да го очекуваме. Груевски се движи кон својот крај. Прашање е дали некој ќе му помогне тој крај да биде побрз или поспор. Тоа е дилемата. Се согласувам и прашање е дали тој што сака да му помогне Груевски да се симне, сака да биде нов Груевски или сака да биде потребниот нов премиер, председател на република и така натаму, и дали ќе сака да извади екипа која што во собранието нема да биде слеп, како беше, послушник, горд послушник на својот премиер, туку ќе биде представник на граѓанинот кој инвестирал свој глас. Тука некаде е крајот на нашата вечерашна емисија.